Елена Вилевска, како што впрочеме и самата по карактер, речи си неуморна. Покрај постојањето бројни нови песни, таа во периодов број и доста кратки турнеи. Неодамна беше во Брисел, па Италија, а се врати со мощне позитивни импресии. Најавува и подолги турнеи надвор од Македонија. Постојано е во движење, создавање добра македонска музика, како и внесување на бројни новитети во музичкиот хоризонт, кој ако не фолк дивата Елена Велевска, таа е буквално неуморна и секогаш успева да стигне на секој нејзин настап, особено надвор од нашата земја. Одлично, навистина си поминав преубаво, за прв пат бевме во Белгија, направивме еден феноменален концерт, на кој што навистина и немаше место, за не собираше во салата. Се изненадив од посетеноста на македонците и на тоа колку се желни да ја слушаат македонската песна. Секогаш низ диаспората многу повеќе се сака македонската музика отколку тука дома. И тоа е веќе јасно како ден. Потоа бев во Италија, направивме две вечери гостував во ресторан Трцко. Имавме две незаборавни ноќи со дружење на македонците кои што се наоѓаат во близината на Асти, Канели тоа беше. И навистина не ме оставаа да си одам. При тоа, како што додава Елена, таа максимално ја користи приликата да го посети и разгледа местото каде што оди, особено ако станува збор за место кое е надвор од нашата земја. Секогаш гледам онаму каде што одам да ги посетам најубавите знаменитости, вели Елена. Помеѓу другото, таа за оваа година најавува и поголеми турнеи на три континенти.